Завршен настан и презентација на резултатите постигнати од проектот Еко градини во нашите детски градинки се одржа во градот Лудбрг, Република Хрватска. Претставници од проектните партнери, комуналното претпријатие Водовод, детската градинка Павлина Велјанова и локалната акциона група од Кочани присуствуваа на завршниот настан во Хрватска, каде што беа презентирани резултатите од двегодишниот проект, кој финансиски е поддржан од Еразмус Плюс програмата. Станува збор за проект чија цел е децата преку разни активности, меѓу кои и садење растителни култури во ботаничарските градини во дворот на градинките, да научат од каде доаѓа храната, како се одгледува истата и како се стекнуваат здрави навики за конзумирање храна. На завршниот настан да свои презентации дадоа претставници од детските градинки, од градинката Павлина Велјанова Кочани, градинката Радост во градот Лудбрег и детската градинка Радост од градот Пазарџик, Република Бугарија. На завршниот настан се презентираа сите постигнати резултати што беше дел од проектот за еко градини во детските градинки. Со ова официјално заврши проектот Еко градини во детските градинки кој беше реализиран во трите држави. Ваков настан се одржа и во Кочани, на кој присуствуваа претставници од проектните партнери од детски градинки од Пазарџик, Република Бугарија, и Лудбрег, Република Хрватска, како и локални претставници на заинтересирани субјекти чија дејност е поврзана со воспитно-образовниот процес, раководители на училишта, креатори на локалните политики и претставници на невладиниот сектор, како и од комуналното јавно претпријатие Водовод како партнери. Во рамки на двегодишниот проект за еко градини реализирани се посети и заеднички работилници на проектните партнери од трите држави, Македонија, Бугарија и Хрватска.